втор ден како во објектот Славијче се одржува манифестацијата Мини матуранти, заменување на децата од голема група во прво одделение, која се одржува во сите шест објекти. Забавата започна од објектот Кокиче, а завршува на 10 јуни во објектот Бубамара. Оваа манифестација е како завршна манифестација за децата од генерацијата 2015, 2016 година, каде што вкупната бројка е околу 300 деца на ниво на установа. И она што е интересно за децата, значи, нешто, во градинките децата учат преку играта, преку имитативните игри. И сакаме на еден начин да ги воведеме преку оваа игра мини матуранти и символично доделување на дипломите да биде темел на дипломите што следуваат во животот, во натамошниот што ќе ги стекнат. Прославата започна со излегување на мини матурантите кои беа облечени во тоги со капи, збогатена со торта и балони. На овој начин тие го одбележаа денот на излегување од градинка и зачекорување кон училишните клупи. Како традиција на мали ангелчиња би сакал оваа традиција да се прошири, да има пошироки размери. Значи, ова е еден убав чин во развојот на општеството, во развојот на детската психологија, во развојот на мултиетничкиот соживот од мали нозе. Значи, како ја еден партиципиент на оваа градинка на Ангел Шајче, во склоп на Ангел Шајче пред 31 година, исто и моето дете завршува на исти начин, само со поширок размер на приредба, на партиципирање во општеството и огромна благодарност на град Куманово, на ова прекрасно општество што ни подари убав живот, убав соживот. Во тек се уписите на нови деца во градинката Ангел Шајче. Сите заинтересирани родители треба да дојдат во централниот објект кај спортската сала, да поднесат барање до крајот на месец јуни. Барањата ќе се разгледуваат во јули и примените деца писмено ќе бидат известени. Оваа учебна година ја завршија 1750 деца, од кои 300 ќе заминат во прво одделение.